Национализмот и етничката омраза се како крлежите, односно колку човекот му дозволува да биде во неговото тело, односно во неговата кожа и да му цица крвта, толку повеќе му наштетува на неговиот организам. Затоа, как национализмот треба да се отстрани како што треба да се отстрани крлежот. Треба му ставиме крај на национализмот и да се обединиме во различноста. Еден пример за тоа како може да достигнеме успех во нашата различност, односно кога ќе се споиме од сите етнички заедници, е фудбалската репрезентација на Република Северна Македонија. Тоа е она што треба да не обединува, а не да не разединува.